Ноќеска на инфективната клиника во Скопје од коронавирусот почина 65-годишна жена од Струшко Лабуништа. Таа имала претходни заболувања, хронично обструктивна белодробна болест, диабетес, срцева слабост и обезност, информираше министерот за здравство Венко Филипче. Од министерството појаснуваа дека не станува збор за пациентката која во неделата наутро почина во болницата во Струга, а на која по смртта и е земен бриз и истиот е позитивен на вирусот. Во последните 24 часа диагностицирани се и нови 25 пациенти заболени од COVID-19, од кои по 7 во Скопје и Куманово, во Тетово 5, во Прилеп и Струга по 2 и по 1 во Кочани и во Гевгелија, со што бројот на вкупно регистрирани пациенти изнесува 354. Луѓе. На клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби вчера се примени 9 нови пациенти, хоспитализирани се сега вкупно 59, 12 се со потешка клиничка слика, од кои што 5 пациенти се поставени на механичка вентилација. Од 28-те пациенти во Дебар, кои што се наоѓаат на домашно лекување, на 11 од денеска по последните денови се земаат контролните брисови, тие се во сосем добра обшта здравствена состојба, поминати се доволен број на денови за да се очекува дека се тие согласно нивната состојба негативизирани и согласно тоа ќе се постапи во однос на нивниот натамошен третман. Министерот Филипче кажа дека од клиниката за инфективни болести во Скопје денеска се испишани 5 пациенти кои биле негативни на тестовите и се во добра обшта здравствена состојба. Во Охрид е завршен увидот од страна на Државниот санитарен здравствен инспекторат, изречени се казни на претходната директорка, на доктори специјалисти од оделот за инфектологија, како и на самата институција. Во периодот кој што следи од неколку денови ќе се направи и стручен увид од страна на лекарската комора, после што случајот ќе се дискутира и ќе заседава етичката комисија на лекарската комора. Од министерството информираа дека во изминатото денонокје направени се 257 теста за коронавирусот, а вкупно досега се тестирани 3775 луѓе во земјава.